Почитувани слушатели, ви посакувам Божји благослов. На сите луѓе им треба Божјата милост, Божјата благодат. Кратка екзегетска проповед од Евангелието според Јован, 8 глава од 1 до 11 стих. Исус отиде на Масленовата гора, а рано наутро повторно дојде во храмот. Сиот народ доаѓаше при него. Тој седна и ги поучуваше. Тогаш книжниците и фарисеите доведоа една жена фатена во прелюба. Откако ја поставија на средина, му рекоа: Учителе, женава е фатена во самото дело на прелюба. А Мојсеј ни нареди во законот да ги убиваме со камења таквите. А ти што велиш? Тоа го рекоа за да го искушат, за да имаат за што да го обвинат. А Исус се наведна и пишуваше со прстот по земјата. Но бидејќи и натаму го прашуваа, се исправи и им рече: Кој е од вас безгрешен, нека прв фрли камен врз неа. И пак се наведна и пишуваше по земјата. А тие, кога го чуја тоа, бидејќи совеста ги убеди, излегуваа еден по еден, почнувајќи од најстарите до последните. И Исус остана сам со жената, која стоеше на средина. Исус се исправи и ја рече: Жено, каде се? Ни еден ли не те осуди? Таа одговори: Ни еден, Господи. Исус ја рече: Ни јас не те осудувам, оди си од сега повеќе не греши. Исус не дојде да го осуди човештвото, туку да го спаси. Зашто Бог не го испрати својот син во светот за да му суди на светот, туку светот да се спаси преку него. Евангелие според Јован, 3 глава, 17 стих. Жената фатена во самото дело на прелюба. Дилема. Ако жената е фатена во самиот чин на прелюба, тогаш се поставува прашање каде е прелюбникот и зошто тој не бил доведен заедно со неа. Во тој случај испаѓа дека тоа е некоја наместена ситуација со некоја друга позадина. Второ, фарисеите сакаа да постигнат друга цел со жената, односно преку неа да изнајдат начин како да го осудат Исус. Според Мојсеевиот закон, изразот таквите да се каменуваат ја истакнува одговорноста и на едниот и на другиот, според Левит 20 глава 10 стих. Таму стои вака: човек кој прелюбодејствува со мажена жена, кој ќе изврши прелюба со жената на својот ближен, нека биде казнет со смрт, и прелюбникот и прелюбницата. Фарисеите имаа своје седиште и начин како да го почитуваат законот во однос на таквите прекршители на законот. Но тие дојдоа при Исус со зла и лукава намера. Нивниот план беше да најдат причина како да биде осуден Исус во поглед на римскиот закон или Мојсеевиот закон. Кога Исус би рекол: Ајде каменувајте ја, би се изложил на осуда против римскиот закон, затоа што нивните закони не дозволувале такво дело да биде казниво со смрт. А кога би рекол да не биде каменувана, тогаш, според Мојсеевиот закон, би бил соучесник со неморалните личности, зашто законот не дозволуваше на таквите да им се искажува милост. Исус дојде да го исполни законот и затоа се придржуваше согласно законот. Не му помагај на злиот да сведочиш лажно, според втора книга Мојсеева, 21 глава, 1 стих. Фарисеите сметаа дека тоа е единствениот начин да го уловат во нивната клопка. Или да биде против Рим, или против Мојсеевиот закон. Трета варијанта во нивните мисли немаше. Исус го најде најдоброто решение со тоа што е разоткри нивната нечиста совест. Исус со неговата мудрост навлегува во длабочината на срцето и сака да му даде на знаење на човекот дека е грешен и дека секому му е потребно опростување,
а не само на жената или на оние кои јавно грешат. Од текстот произлегува дека тие имаа намера да го искушуваат, а во писмото е речено: не го искушувај Господ твојот Бог. Да го искушуваме Бог, тоа е големо зло во неговите очи. Зборот искушува значи да го ставиш некого на тест. Фарисеите си поигруваа со чувствата на другите луѓе. Расипаната природа на човекот е немилосрдна, кога сака да постигне некоја своја цел. Кога фарисеите ја осудуваа жената, Исус молчеше и се наведна да пишува со прстот по земјата. Според многумина, има неколку теории околу неговото наведнување и пишување со прстот. Исус ги пишувал 10 Божји заповеди. Второ, Исус им ги пишувал гревовите на сите обвинувачи во тој миг. И трето, Исус пишувал со прстот со намера да го избегне погледот на лукавите лица, кој не можел да ги гледа. Како и да е, што и да пишувал, Исус го виде нивното лукавство и им рече дека доколку се без грев, нека фрлат камења врз жената. Испадна дека сите биле доволно грешни, бидејќи никој не се осмели да фрли камен врз неа или да превземе некоја акција за каменување. Нивната совест беше прекорена и осудена, така што почнаа од најстарите до најмладите да го напуштаат. Или, со други зборови, да го напуштат театарот, кои сакаа да ја одиграт најдобрата драма на очиглед пред сите луѓе. Зашто фарисеите беа експерти за добра актерска улога. Знаеја како да си ги помрачуваат лицата, да изгледаат тажни. Знаеја како да се молат лицемерно и да стојат на видни места, каде што имам најмногу луѓе, и да ги фалат за нивните постапки. Знаеја како со нивните мантии да им ги прибираат парите на вдовиците и да се збогатуваат. Знаеја како да се оправдуваат себе си, а тие, што не им беа по волја да ги осудат. Не знам дали има денес таква одбрана елита како нив, која добро и умешно знае да се оправдува или справува во дадени ситуации, но во овој случај со Исус не им успеа планот. Сите си заминаа како попарени. Може би беа исто како Ахав, кога си дојде тажен дома и кога Езавела го пречека, а тој се жалеше дека не му успеал планот со Навутеј да му го земе лозјето. И тога се вели во текстот, останаа само Исус и жената. Исус ја прашува жената: жено, никој ли не те осуди? Одговорот гласеше: никој, Господи. И јас не те осудувам, оди си и не греши веќе. Жената за прв пат се сретна со Божјата милост. Сега конечно и станаа јасни работиве колку се немилосрдни луѓето, ако паднеш во нивните раце, а колку е добар Бог, кога од голема љубов кон човештвото дојде на овој свет токму заради таквите жени и мажи, кои го пијат гревот како вода. Исус дојде да опростува гревови и да му искаже милост на секој поединец. Но откако ќе го прости гревот, тој на сите ни дава заповед која гласи: оди и не греши веќе. Тоа е правило за сите христијани и за сите луѓе во секој временски период. А ако си ја примил Божјата милост и неговото опростување, немој сега да ја злоупотребуваш со истите гревови што си ги правел додека си бил далеку од Бог. Поука. Бог дојде да спаси, а не да погубува човечки души. Исус е полн со љубов кон сите грешници. Исус ги опростува сите гревови, па дури и прелюбата. Штом некој ќе дознае за Исус, веднаш треба да се откаже од сите гревови и да не ги повторува, зашто во таков случај ќе наликува на искапена свиња која се враќа во тињата. Твојата одлука денес може да биде најважна одлука во животот. Прими го Исус со вера и тој ќе ти ги прости сите гревови. Ако ти се кажеше нешто потешко,
Немаш ли тоа да го направиш? Дојди при Исус таков каков што си и тој ќе ти прости се. Не се осветлувај себе си, истакнувајќи ги тугите грешки. Лукавото срце само ќе се фати во својата клопка. Бог да ве благослови, почитувани слушатели. Амин.